Стево Пендаровски победи во вториот круг на претседателските избори што се одржа вчера. Пендаровски доби 436.212 гласови, односно 51,7% од граѓаните кои гласале. Неговиот против кандидат Гордана Силјановска-Давкова освои 377.713 гласови или 44,7% од гласовите. Според податоците од Државната изборна комисија, имало 30.437 неваџечки ливчиња. На изборите гласале вкупно 844.360 граѓани, што представува излезност од 46,7%. По победата, Пендаровски вчера вечер им се заблагодари на граѓаните за дадената доверба и рече дека ќе биде претседател на држава од која народот нема да се срами. Драги пријатели, најголема благодарност до граѓанките и граѓаните македонци, албанци, турци, срби, власи, роми, бошњаци и сите други кои ми ја доверија честа, одговорноста и обврската да бидам претседател на сите. Ќе бидам претседател на сите. Драги пријатели, ќе бидам поддршка на владата за сите важни проекти од интерес за вас, граѓаните, и да, ќе ја забележувам, ќе сугерирам, Бога ми, ќе критикувам, секаде каде што ќе видам дека може и подобро и повеќе. Ќе бидам сојузник во остварување на интересите на граѓаните, зашто знам дека успех е можен само со искрен пристап, со соработка, со трпение, со мудрост, со конструктивен и критички дух што не влече напред. Сакам, почитувани драги пријатели, да ви ветам една работа. Ќе бидам председател на државата од кој нема да се срамите и тука, и во странство. Силјановска-Давкова во обраќањето рече дека изборниот резултат значи почеток на делегитимирање на власта. Обично поразените не се чувствуваат добро, но јас никогаш не сум се чувствувала посмирено. Да добиете, речиси, 370.000 гласови е голема благодарност. Дали ваквиот резултат, спореден со резултатот на победениот, во случајов јас се разбира, дали води кон помирување и обединување, или пак означува една поделба внатре во државата по повеќе основи. Во Општина Гостивар вчера на гласање излегоа 19.116 граѓани, што е одзив од 24,05%. За Пендаровски гласале 13.263 избирачи, или 69,38%, а Силјановска доби 5.262 гласа, односно 27,53%. Околу 3% биле неважечки ливчиња. Во Општина Тетово гласале 23.806 граѓани, или 28,5%. Пендаровски доби поддршка од 16.544 гласачи, или 69,5%, додека Силјановска од 6.400, односно 26,88%. Неважечки ливчиња биле 862. Оценка на Државната изборна комисија е дека изборите поминале во фер и демократска атмосфера. Пендаровски ќе биде петиот претседател од независноста на земјава. Предходно оваа функција ја вршеа Киро Глигоров, Борис Трајковски, Бранко Црвенковски и Ѓорѓе Иванов. Финансиските проблеми со кои се соочуваат македонските медиуми се главна причина поради кои тие се наклонуваат кон партиите или пак бизнис секторот, ја губат нивната независност за на крај да се најдат долу на листата според слободата на медиумите. Ке биде
напоменато дека новинарите ја бават најтешката, најмачната работа, би рекол, не е работа само за тоа корка леп што се спомнува секогаш, дека работата на новинарите е до тоа дереже дојдено, но новинарите имаат едно апсолутно, значи, мисија нивна, значи, во однос на информирањето на јавноста, со посебно делот, би рекол, на истражувачкото новинарство, кај што најголемата улога ја играат самите новинари репортери, а да не зборуваме понатака за новинарите кои известуваат од различните фронтови, значи од таму кај што има воени дејствија и од таму, значи, колку новинари веќе се загинати во тие жаришта, воени жаришта, известувајќи од таму со цел, значи, се да се информира благовремено, значи, и со сето тоа што се случува од страна на новинарите, значи целата јавност. Велам дека има меродавни органи за овие работи, односно има организации невладини кои, мислам дека, произведуваат разни извештаи кои во нивните извештаи не информираат ката дневно дека слободата на медиумите не е во посекуваното ниво, а тука исклучок не прави и Македонија. Ако гледаме според најновиот извештај на репортерите без граници, значи тука Македонија веќе е на едно повисоко ниво, значи рангирано за 14 места, значи повисоко, но сепак тоа не е задоволувачки во однос на слободата на новинарите или пак тоа што подразбира слобода на новинарство, слобода на медиуми. Видејќи сите на некој начин сакат да стават рака на медиумите, односно сите сакат да ги имат за себе медиумите, но јас велам дека најдобрата опозиција за едно општество, односно за една влада или една политика се медиумите. Токму тие се главен коректор на нештата што треба да се подобрат во една држава. Што треба да се преземе и од новинариве, што е кошницата, што е ваков проблем? Значи, еден од проблемите, значи, освен тоа што се уште, значи, има една зависност во овие општества поради финансиската потреба од страна на медиумите, значи, сето тоа што е моќ на медиумите, што представува моќ на медиумите, токму подлежи на овој дел, бидејќи овој дел е тој што најмногу влијае врз медиумите, бидејќи од немање финансиски средства, значи во неможност да се покријат тековните потреби, значи на некој начин медиумите се наслонуваат кон одредена политика или кон одредена власт. И тука, значи, престанува да важи тоа словото на слобода што се однесува на медиумите. Значи, медиумите, односно обшествата, треба да создават такви можности за да може да се одбива на безпречен начин, значи, работата на секој новинар, односно на секој медиум. Рече Демуш Байрами, универзитетски професор. Новинарот Саша Ордановски смета дека преплавениот пазар со медиумите доведува до тоа за овој бизнис да нема пари, кој потоа станува се позависен од политиката. Во уште полоша состојба според него се наоѓаат и локалните медиуми, за кои треба да се најде модел за обстанок, рече Ордановски. Што се однесува до локалните медиуми, јас сум еден од оние кои што заговараат модел во кој што тие секако ќе бидат помагани од локалната, па дури и од централната власт. Меѓутоа, секогаш е важно критериумите и транспарентноста на тој процес. Бидејќи ниту националните медиуми не може да обстанат како што треба на пазарот, тоа особено се однесува на малите пазари, малите средини, блиските односи, каде што сите реакции помеѓу, како да кажам, она што ќе го објавите и она што ќе го добиете како реакција, се многу побрзи, многу поблиски, многу по, ако сакате, директни и заканувачки во смисла на обстанокот на тие медиуми. Така што сигурен сум дека мора да се најде некаков модел за обстанок на тие медиуми. Тие медиуми не се совршени, тие исто така мора да се прилагодат. Меѓутоа, целиот процес повторно мора да биде транспарентен и мора да има јасни критериуми и мислам дека во таа смисла
иницијативата е повеќе на медиумската заедница отколку на политичката заедница. Јас секогаш апелирам и тоа што сме постигнале како успех е резултат на медиумските иницијативи, вклучително и субвенционирањето, да речеме, на печатените медиуми што се случи и така натаму. За среќа имаме власт која што барем декларативно, а мислам и во суштина и во пракса не сака да се меша на еден видлив начин, особено не со дотурање пари во искривувањето на уредувачките политики. Таа би била спремна доколку добие некаков разумен предлог, разработен и така натаму, веројатно е спремна да го поддржи финансиски, а тој да обезбеди ем независност на медиумите, ем нивни обстанок. Байрам Јордановски беа дел од учесниците на дебатата која се одржа на Универзитетот на Југоисточна Европа по повод 3 мај, денот на слободата на медиумите. На чествувањето се собраа голем број верници да го одбележат празникот. Послужувањето на литургијата беа прережани кумските кулачи, се избраи новите кумови. Митрополитот на Тетовско-Гостиварската епархија господин Јосиф одржа беседа, изрази голема благодарност до црковниот одбор, кој успеа да го врати сјајот на ова древно духовно светилиште. Христос воскресе! Во името на Отецот, Синот и Светиот Дух. Амин. Драги братја и сестри, само по една недела од празникот на сите празници Великден, веднаш по томина недела, денес се наоѓаме во манастирскиот комплекс посветен токму на светиот великомаченик Ѓорги Победоносец, чиј спомен денес го празнуваме овдека во Мала Речица. Во овој храм, кој по молитвите на денешниот славеник прерасна во една вистинска црковна заедница, која во духот на верата напредува во духовноста. Многу сум радосен што е повторно на покана на манастирскиот одбор се наоѓам во овие паскални денови помеѓу вас и можам да кажам збор два за денешниот светител и закрилник на овој свет манастир. Како што знаете, светиот великомаченик Ѓорги Победоносец се родил во Кападокија, во семејство на богати благочестиви родители, воспитан со добродетелите на христијанството уште од семејството и како војник на светиот Ѓорги, на прво место му била верата во Триединиот Бог, Отецот, Синот и Светиот Дух. Тој мајки е во себе христијанската љубов и искреност, воопшто не се исплашил од суровоста на гонителот на христијаните царот Диоклицијан, туку истапил пред него и во духот на апостолската вера, во духот на неговите предходници, на апостолските мажи и на самите апостоли јавно исповедал дека е христијанин, воопшто не плашејки се од последиците и од смртта. Срцето кое е исполнето со вистинска љубов и искреност нема место за страв. Така и светиот Ѓорги бесстрашно ги поднал страданијата за Христа. Тој не ги заборавал Христовите зборови од денешното Евангелие. Ниеден слуга не е поголем од својот Господар. Ако мене ме гонеа, и вас ќе ме гонат. И сето тоа го охрабрил овој маченик, кој својата љубов кон Христа воскреснатиот, маченички ја посведочил во 303-та година. Затоа денес, како никогаш, не треба да заборавиме дека она што го прави човекот свет е љубовта. Љубовта е таа која нам, како народ, единствено ќе ни помогне да се сочуваме себе си и другите околу нас, како и верата во Бога, кој преку денешното Евангелие не получи велејки, оваа заповед ви ја давам да се љубите еден со друг. Само на тој начин ќе пребиваме во Христовата љубов. Ние ќе почувствуваме вистинската радост, која не исчезнува. Само тогаш празниците, наместо со присуство на богослуженија, нема да ги заменуваме со патувања, како што бевме сведоци минатата недела. Тоа го говорам за оние кои што Великден го прославија не дома, туку надвор од својата татковина, од својата парохија или од својот град. Само тогаш нема да дозволиме световното да ни го замени светот. Нема да дозволиме страдањето да не уништи, туку страдањето преку жртва и милоста ќе ги искористиме да ни донесат радост. Нема да дозволиме ниту апатијата и мразата да не стават во кревет и да не далечат километри од нашиот храм.
Затоа, од овде, од овој дом на љубовта во Мала Речица, од домот на нашиот Бог, кој е љубов, денес да излеземе со љубов кон секого и таа љубов да биде наше сведоштво за нашата вера, која е вера на љубовта. Да запаметиме дека без љубов не сме христијани, не сме ни Христови. А делата на љубовта лесно се препознаваат. Тоа се почитта, разбирањето, искреноста, жртвата, грижата и милоста. Насекаде да ги сведочиме тие дела и тоа да биде наше најголемо маченичко сведоштво во денешницата. Поседувајќи ги овие добродетели, сигурно и ние, како и светиот Ѓорѓи, на злото ќе одговориме со љубов и ќе можеме вистински да сведочиме нашата вера сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Во овие празнични мигови чувствувам и потреба да се заблагодарам посебно на манастирскиот одбор, кој од година во година ги зголемува делата на љубовта и како резултат на тоа овој манастирски комплекс прераснува во благопријатно место за молитва за сите нас. Ве охрабрувам да продолжите на овој спасителен воскресенски пат сите вас, кои денес дојдовте во овој храм да дадете почит на светиот Ѓорѓи Победоносец. По неговите свети молитви, воскреснатиот Христос да не помилува и спаси сите. Христос воскресе за благодарение. Истакна митрополитот Јосиф. Манастирскиот комплекс во Мала Речица Тетовска во 2001 година беше целосно опожарен во војниот конфликт, но со помош на верниците овој манастирски комплекс целосно го врати некогашниот сјај, а црковниот одбор и натаму неуморно работи на изградбата на пропратните објекти. Вака може прво на сите граѓани и пријатели да им ја честитам празникот Свети Ѓорѓија Победоносец, инаше по народно кажано Ѓурѓовден. Како што гледате, традиционално во Мала Речица, во црквата Свети Ѓорѓи Победоносец, се слави секој година. И се почесто и почесто имаме се повеќе граѓани од Тетово и од цела Македонија. Како се одбележува овој празник? Има народен дел, црковен дел? Овој празник има и народен и црковен дел. Како што гледате, секоја година е помасовно и помасовно имаме од граѓаните, плюс тоа, ние ко домаќини, ко црковен одбор, секоја година припремаме и ручек за сите посетители кои доаѓаат во црквата Свети Ѓорѓија Победоносец во Мала Речица. Се избираат нови кумови, на кршени некои циркувачи? Вака може да кажам, секоја година избираме по од 17 до 21 кумови кои учествуваат во одржувањето на црквата и учествуваат во ручекот. Знаеме какво беше ова место пред, нели, 10-11 години, меѓутоа сега гледаме дека е уредено. Да не кажете што се имате направено, што се правил на мокот и кои се вашите едни планови? Може да кажам дека јас сум од почетокот на градбата на црквата Свети Ѓорѓија. Ми од почетокот, како што знаете, беше запалена и од почеток почнеме да градиме. Веќе 10 година градиме. Прво почнеме да градиме црквата, онда после црквата ја изградивме конакот. Еве прошла година го изградивме и летниковецот. Оваа година имаме во градба што треба се изгради летната кујна, скарата и патека која ќе направиме за младите каде што ќе можат да играат. Тука црквата е осветена, останува фреско живописот. Што се треба да се доуреди? Па црквата е веќе при крај, фрескописецот е при крај. Иконите више се во завршна фаза, како што гледате. Во подолг период имаме од надворешниот дел каде што треба да се направат уште продажни места, каде што треба да се продаваат свечи. За верниците беше послужена братско-сестринска трпеза на љубовта, која ја благослови митрополитот Јосиф. Имаме компир манджа со свинско месо, зелка салата со краставички, морков, цвекло, пиење, кој што сака, и така. Што е спецификата, пошто ваков ручек не може секој да направи, не да ги угостите? Спецификата е тоа што ја 42 години беше работа. Тоа е. Кој како го сватил работа, така си ја тера. Има нешто посебно значење, нешто? Тоа е тајна. Да? Да.
Sinu i Svjetomu Duhu, nini i prisni, ovek i vekov, amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Visoko preosvješteniši vladiko osvjati i blagoslovi. Христе Боже, благослови го јадење пипињата Твој да чедо вложи го во овој манастир, во овој град, во сијата наша татковина и во сиот свет, сега секогаш и во вечни векови. Христос воскресе за новогодини и пријатели. Во манастирскиот комплекс Свети Великомачени Георги Победоносец во Тетовското село Туденце. Денес со црковно народен собир се одбележа празникот посветен на Светиот Великомачени Георги, кај народот попознат како Ѓурѓовден. По повод празникот беше одслужена Света Литургија. Нека ни е честит и од Бога благословен овој радосен и убав ден, бидејќи нашата Света Православна Црква денес го чествува споменот на Светиот Великомаченик Георги Победоносец. Навистина, прекрасен светител, навистина докажан во неговата големина, докажан во слободата што му е дарувана пред Бога, докажан во својата молитвеност и застапништвото за сите оние кои што го повикуваат на помош, кои што го повикуваат како свој молитвен закрилник пред олтарот на Севишниот Господ Бог. Од неговиот животен пример се гледа дека тој со сета сила се трудел да му служи на Бога и да го исполни евангелското слово, да го преточи во дела, она што ни е заповедано и посочено од Христа како полезно за нашето спасение. Така што денешното евангелско четиво кое што го прочитавме, во него слушнавме дека Христос Бог ни вели: нова заповед ви давам, да се љубите еден со друг. Традицијата на чествување на Ѓурѓовден во Туденце налага во кумските колачи да бидат вметнати три парички, кои ги одредуваат кумовите за следната година. Кумството е посакувано за секој верник, а оној кој ќе ја пронајде паричката се надева на здравје и благосостојба во семејството. Ја ти мученици же добре страдал чествуваше и вечаше ся молитес како Господу помилувати ся душа даваши. Велика ти ма Спасовска и Манастирската црква Свети Ѓорѓија беше возобновена од пред неколку години. Црковниот одбор од село Туденце со собствени средства и со помош од дијаспората започна да ги гради пропратните објекти и успеа целосно да го изгради овој величествен храм. Јас сум Масе Димовски, председател на црковниот одбор на село Туденце. Па денешниот ден, како и секоја година од 2012 со започнувањето на светењето на манастирот, од тогаш имамо традиција, така да на 6 мај и на 9 декември ние традицијата. 6 Ѓурѓов ден и 9 Свети Ѓорѓија Победоносец, мислим празникот зимски што ние. Значи, годишно имамо два пати прослава во овој манастир, така да... Ете, како што гледате, има голем број на верници кои што доаѓаат од сите околни села и од градот Тетово и од Гостивар има и од подалеку. Значи, ги поздравувам сите присутни што се тука, сите во цела држава Република Македонија, па и надвор
во диаспората, Европа и така, да на овој ден имамо некоја си забава, имамо играорци кои што сакамо да ни биде посвечено, подобро, повесело, да не остане како традиција. Се повеќе верници доаѓаат и го посетуваат местото кое со многу труд и помош од донатори го добива конечниот изглед. Кој година доаѓаме? На овој ден. И на овој ден и на зимски, мислим, кај Свети Ѓорѓе исто така и тога доаѓаме. А иначе други денови, оваке, зависи како кој мислим. А ја мислим дека местото, место положбата е многу добра. Поготово ова време, например, мај месец овде, зеленило, како што гледате, например, нели, кај има дождој, например, природата е подруга, нели, пошто ипак е жеден, шо вика, посушно место добро, нели. А сега за ова време е многу добро. Јас сум повратник од Детрит, Мичиген, Америка. Се вратив пред 6 години. Доаѓам секоја година од како сум вратен. 13-та сум вратен, до денеска се враќам. Ова доаѓам стално. И како ви се допаѓа прославата на празникот? Многу убаво, многу убаво, да слобода има голема, многу убаво, затоа и се вратив ја овде во мојот роден крај. Ја бев првиот организатор ова што се започна таму во Америка. Братучет и син, еден постариот син. Први ние почнавме да береме добро прилог за ова. Ми ја бевме тамо и првите почетоци беа со збиране донација на ова на светово место овде на манастиров и дека беше све у најдобар ред. Сега па сме овде и убаво е, секоја година идеме и ние сме туденчани, мило ние. Прославата на празникот Ѓурѓовден беше збогатена со настап на културно-уметничките друштва, извор од Јегуновце и Брвеница од Брвеница и со музика во живо. Манастирскиот комплекс Свети Ѓорѓија се наоѓа на планината Жеден над село Туденце. Старите темели на црквата се пронајдени уште во 2004 година. Откако на еден постар жител на селото му се јавил светецот Свети Ѓорѓија и му наредил на местото викано црквиште да изградат храм посветен на неговото име. Од тогаш започна иницијативата за изградба на храмот. Тој има два влеза, а на северната страна од објектот има пронајдено и крстилница. Целиот објект е со површина од 130 метри квадратни. Дваесет и седумгодишен жител на Гостиварско Дебреше завршил со повреди во сообраќајна несреќа во која учествувал како пешак. СВРТ-ово соопшти дека вчера, околу 17 часот и 25 минути, на регионалниот пат Гостивар Градец во Дебреше, патничко возило Форд, кој го управувал 20-годишниот НФ од Дебреше, удрило во 27-годишниот СА од истото село и неговиот 5-годишен син. Повредениот СА по укажаната лекарска помош во Гостиварската обшта болница бил префрлен во клиничкиот центар во Скопје, додека 5-годишното дете завршило без повреди. По извршениот увид се работи на утврдување на причината за сообраќајната несреќа и други околности, извести полицијата. Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово вчера околу 19 часот и 45 минути во тетовското село Долно Палчиште ги лишиле од слобода 37-годишниот ГК од гостиварското село Здуње и 18-годишната гостиварка ЕА, кои биле во паркирано возило Рено Меган со гостиварски регистарски таблици. При извршен преглед, кај девојката биле пронајдени марихуана и ризла. 49-годишен тетовец вчера вечер околу 21 часот и 40 минути пријавил семејно насилство од неговиот 19-годишен син Б.Ј. Пријавениот физички го малтретирал него и другите двајца членови на семејството. Набрзо тој бил лишен од слобода и се работи на расчистување на случајот, соопшти полицијата.
Во рамки на одбележувањето на денот на полицијата, ќе биде оддадена почит на полицискиот службеник Цоки Стојановски, кој го загуби животот во вооружениот конфликт во 2001 година, извршувајќи ја својата работна должност. Утре, 7 мај, во 8 часот, на православните гробишта во знак на почит, незаборав и пиетет, ќе биде посетено вечното почивалиште на полицискиот службеник Стојановски и ќе бидат положени букети цвеќиња. Во 8 часот и 30 минути ќе бидат положени букети цвеќиња пред спомен бистата во кругот на објектот на полициската станица за безбедност на патниот сообраќај во Тетово. Времето денес беше променливо облачно со сончеви периоди и со услови за краткотраен локален дожд. Дуваше засилен северозападен ветер. Температурите се движеа во интервал од 6 до 15 степени Целзиусови. Времето утре ќе биде променливо облачно и свежо, со засилен северозападен ветер. Температурите ќе се движат во интервал од 2 до 12 степени Целзиусови.